Го продолжуваме серијалот на разговори со деканите или продеканите на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев. Денеска разговараме со деканот на Музичката академија, професор магистер Тони Китановски, кој што ќе ни го представи и ќе зборуваме малку повеќе за Музичката академија. Декане, добре дојдовте во студиото. Благодарам. Ќе зборуваме за вашиот факултет. Затоа најпрво да ги запознаеме оние кои што не знаат, иако можеби претпоставувам дека доаѓаат со одредени предзнања студентите кај вас. Значи, треба да се малку музички образовани, предпоставувам. Меѓутоа, што се опфаќа Музичката академија? Океј, нашиот факултет, сега е Музичка академија, ама уште не сме навикнали да го викаме Музичка академија. Има главно три одела со поеќе насоки. Значи, прво е музичка теорија и педагогија, во кој што има и етнокореологија, што се изучуваат и народни инструменти, не само народни ора. Потоа вокално-инструменталниот одел, кој што е традиционално посветен на сериозната музика. И джез одел, тој вика одел по джез студии. Така, на кој од овие има најголем интерес, односно што е оно што најмногу ги интересира студентите? Па, квотите се однапред одредени и ми препорачал на заинтересираните кандидати да се пријават уште во првиот уписен рок, бидејќи најчесто места да се пополнуваат одма. А има доста голем интерес. Ние го одредуваме квотите според можностите на наставниот кадар и потребите на државата. Значи, на джез знам дека пријава околу 15 секоја година. На музичка теорија малку повеќе, бидејќи таму се главно едните наставници во нижите и средните училишта. Исто и на етнокореологија, мислам, малку повеќе од 20. Така, вие не сте дисперзирани, сето она ви е да, целиот факултет тука во, во Штип. Со што располага факултетот? Имат ли можност тука да практицираат студентите на самиот факултет во рамките на факултетот и универзитетот? Па специфика на музичка академија што мора да се вежба и мора да се свири во состави. Така да нашите училници се отворени после наставата, може да останат и да вежбат студентите. Че имаме доволно инструменти, опрема, пијана, тапани, појачала се што е што треба и постојано се обновува арсеналот. Како што расте и бројот на студенти, кој што е се поголем, па и бројот на професори. Заедно со тоа. Има ли одредени новини кои што може би ги очекува студентите кои што ќе дојдат или они актуелни студенти? Има ли некои новини кои што се случуваат на, на факултетот во однос на промена на студентски програми, усогласување на студентските програми со потребите? Тоа е нешто што постојано се работи. Значи, оној момент кога мислиш дека се е во ред и дека се добро ја вршиме работата, тоа ти е најголема грешка. Мораш постојано да менуваш на подобро, како што се менува светот, се менува технологијата, се начинот на, на држање настава, музиката се менува, студенти се менуваат, секоја генерација се различни. Што е интересно, те држи, таман работа беше све исто и на едно место. Прво, нас професорите сме секојаш таму, студентите ќе се заменат после 4 години, не остануваме, ќе не беше многу досадно. Така да, постојано се менуваат работите на подобро, се усовршува и програмата се, спремаме нова акредитација. Со нови одели има, ќе има насока по композиција, прпат. Ќе има насока по класична гитара, тоа е исто ново. Туба, повторно. Имаше уште нешто, не ми текне се што. Знам дека постојано се организират некакви концерти или манифестации кои што се посетени. Има ли интерес од страна на студентите за вклучување на ова и ги вмрежувате ли заедно? Имате многу искусен кадар, музичари кои што се признати, се вмрежуваат ли заедно со студентите, ногиат ли заеднички јас? Сега ќе е прво мојот состав. Тапа народ е секој студент. Така да свириме и заедно, а и они се здружуваат и и прават многу нови состави. Пред едно две години имаше голема манифестација Светски ден на джезот, беше голема затоа што организираше прав организатор, значи за Македонија беше Скопски джез фестивал. И нешто што и мене ме изненади, не го размислував тоа, меѓутоа тоаш бидов на во една вечер на едно место, кој е резултатот на ова све што го работиме, барем во оваа насока на джез студии. Значи, од се состаја кој што ги имаше, знам, речиси десетина. Беше на отворено, така? Не, беше на, во Скопје, беше главно централната.
И а сите состави беа или 100% од студенти и професори од другата, ал во други веќе што не беа беа 70% луѓе од овде. Така да најголем дел од джез сцената денес е луѓе од овде. Неодамна го организиравте, затоа го споменав и джез фестивалот и во, во Штип. Што се случи со таа организација? Сега гледам дека ќе се обновува на некој начин джез денот, ќе се прославува денот на джезот. Та, джез денот, тоа главно го работи и Видан, нашиот човек со студентски прашања. Да. Значи, тоа е ентузијазм. Чист ентузијазм. И, правиме во соработка со Домот на младен джез фестивал, меѓутоа оваа година не. Минатата година мислам дека он имал финански проблем, па воопшто немаше джез фестивал. Така да не знам дали ќе продолжиме таа соработка, но секогаш ќе си работиме на наша страна нешто, како што е ова уметничка пролет. Секако студентите патуваат често или тодат на семинари, имаат поддршка од универзитетот, им помага финансиски околу тоа. Значи, само сега до крајот на месецов и почетокот на мај ќе одиде една група од 6 джезери во Подгорица на семинар 8 дена, кај што ќе имат меѓу другата и инструктори од Њујорк, врвен култен джез музичар њујоршки. Потоа две студентки ќе одат во Италија на надпревар. Како се покажуваат нови надпревари нашите студенти? Знам дека одат на многу надпревари кои што се надвор од државата. Обично се смета дека треба да добијат некоја награда. Ја не мислам така дека е важно. Главниот главно е они мора да патуваат и да го видат светот. Ако седат на едно место нема да знаат ни светот дали постои, може би некој ги може би се тоа што гледа телевизија. Телевизија и не е така. Али главно е тоа искуство нивно, да видат што прават млади луѓе, нивни колеги од светот, да видат каде се они во таа констелација, не постои друг начин. Так. Тоа е апсолутно најважно. Меѓутоа, секако и убаво како Илија Белистојановски, што каде го пративе он сега само што дипломира, добиеше прва награда. Тоа е секако награда нели, за целиот универзитет, бидејќи ние сме интегриран универзитет и сите тие добри работи што се слушат за музичката академија се секако и кредитот го взима целиот универзитет. Така. И секој еден поединец од кај нас. Знам дека има интерес претпоставам за студентите за учество на овие фестивали или на превари, меѓутоа отворени ли се компаниите, институциите за нашите студенти, зборам зони уметнички институции кои што се одржуваат, имате ли одредена соработка со уметнички институции во државата, надвор од државата може би? Да, правиме соработка, нормално, најприродно ние соработка со други универзитети и музички академии. Тука работиме на Erasmus програмата. Бројка не сум задоволен. Колкава е, но наскоро ќе расте. Значи не само студенти, него и нивните инструктори, односно наставниците. Морат и они да го видат светот од време на време и да видат што се работи. Така да работиме доста интензивно на таа страна. Друго настапуваат често. Често пати ги зијам и со мене кој настапувам надвор. Може би еден ден и они мене ќе ме земат. Кој ќе видам стар. Едноставно добијат искуство како е отворен им се, они може да конкурираат во Министерството за култура, кај што трековите сега се многу прекрасно направени, токму за млади уметници. Значи може и студенти да аплицираат, од нив не се бара портофолија, што е стандард беше до пред година-две, да аплицираат за проекти, дали издавање на CD или концертна турнеја, или што било настап надвор, значи можат равноправно со сите афирмирани уметници. И тоа е дел од образованието, значи ние ги тераме и можуваме, се трудиме што повеќе да осетат како е во вистинскиот свет, бидејќи 4 години се поминуваат бргу. Така. И они мораат веднаш да се вклучат во музичката индустрија. Така, но доколку некој млад средношколец ве праша зошто се запишам на музичката академија, што би му одговорил? Обично ние ги прашуваме зошто. Зашто интересира нивниот иницијален порив, дали е тоа се на место. И сега не... Младите луѓе, нормално дека голем број од нив,
не точно, сите по цел ден слушаат музика со сати или гледаат филмови. И периодно мачтеат да бидат и музички звезди или филмски звезди. И така постои некој иницијален порев кај нив или претходно свират инструменти и решиле да студираат музика. Че ги прашуваме зошто, за да знаеме што е нивниот иницијален порев. Често пати и они одма оствари гледане, често пати не осекоја што е многу искрени со тоа. Често пати добиваме одговор, па не знам што друго, ништо друго не ме интересира. Веќе цела слуша музика, па реков ајде прва музика. Така, гледате ли и интерес, и имате ли, чувствувате ли потреба да речам да музички да едуцирате генералната популација? Предпоставувам дека дел од овие манифестации кои што ги правите се и во таа насока. Чувствувате ли потреба да го правите тоа за генералната популација како факултет за музичко уметност? Така, спојано со претходно опрашање, да. Че немаш никога да едуцираш. Овие млади што доаѓаат кај нас и запишуваат студенти, они се првите клиенти во таа насока. Прв не пим случај, особено тие што не знаеле што ја запишат, ништо не ги интересирало друго или вам овде ќе се запишат, вика затоа што нема математика. Okay. Супер. Меѓутоа кратко време поминува и како случат повеќе музика, онда повеќе разбираат и ја засекуваат и стануваат сериозни музичари за многу кратко време. Така да им се отворат нови видици. За генералната публика секој го прави тоа, со секој настап. Дали е врзан со универзитетот или надвор тоа. Секој што сметал, секој уметник дека е најважно што работи во својата средина. Конкретно за мене најважно што работам и кај настапувам во Македонија, а не што правам надвор во земја. Успеувате ли да го менувате вкусот? Очигледно има многу шунт на пазарот. Па што е главна работа на уметниците? Уметниците обично ќе чуете како се жалат на условите, дека нема пари, министерството да не им дала пари, или вака така, или луѓе ова не разбират, нема култура. А никогаш не да се слушам, тоа од секојаш било така и така ќе биде. Исто како што од секојаш имало војни, секојаш ќе ги има. Освен нешто многу драстично, ако не се смери. И тоа работа на секој уметник е да ги убеди луѓето што го слушаат, дека тоа што го прави е многу добро. Че мораш да се секојаш спремен. А не функционира осредно представување. Секојаш мора да даеш најдобро што можеш. Не може секој да биде врвен. Меѓутоа, мора малку повеќе да се грижат за музиката. Така. Има ли перспектива музичарите, образованите музичари, имаат ли перспектива според вас генерално во која насока се движи музиката? Во голем број од нашите студенти веќе се запослија по школи, како наставници. Сум го одбрав тој пат, бидејќи во Македонија, знаете, нема музичкиот бизнес, искрено, не постои. А и статистички немаш во мала земја, немаш да живееш од продажба на CD-а или правење концерти, особено ако работиш уметничка музика. Некото добар дел од нив замина понатаму на школување надвор, некои работат како професионални музичари надвор. Тоа е нив избор. Мова не спаѓа во онаа категорија, ни се одливат у моите надвор, бидејќи кај да е, тоа е сепак човек од овде и не представува надвор, тоа е нешто што не можеш да го платиш со никаков закон, државен указ. Една работа, друга работа, особено врзано за джезодот, па и овие што се по-специфични, што ги нема на други музички академии во Република, па и во регионот. Пример, етнокорологија, прилично е унапреди целата слика, млади луѓе, купишта почнаа по-сериозно да истражуваат нашата традиционална така. Музика, која што беше запоставена и оставена на професионални ансамбли од типот на танец или културно-уметнички друштва. Сеги они самите најголем број од нивните членови се искочени од овде. Мислам дека првата генерација рече се сите се вработени на танец. Исто джез, знам дека сите тие млади момци и девојки што ќе ги осудеме, ме радува што секојаш имаме по некоја девојка, сакал да е поголем бројот. Затоа девојки нема и воопште да се мислите да се запишете на джез, ако е тоа, тоа што го сакате. Не зависно што сите околу вас зборуваат, особено дома, дека джез музика не е за девојки. Немате многу да ги слушате, правите го тоа што сакате вие. И сите тие млади луѓе ќе беа запишани во Софија, кај што им е не само најлеско, него најфинансиски неостварливо. Или
Значи првата година имаше момци што можеа да идат да студираат во Америка. Рекоа, одеднаш не сакам да идам во Америка, овде ми е супер. Веќе имаме доволно искусни кадри, добри музичари и често пати не доаѓаат врвни музичари од надвор држат предавање, некои се чувствува дека овде добијат навистина сериозно образование. Што ни е главна цел, да не се однесуваме као некој локална штипска музичка академија, и ние не може да бидеме никојаш големи или добри. Тоа сакам да ја прашам дали има интерес од студенти од странство и професори од странство. Знам дека носите многу професори од странство, дури и од Бразил. Да има, сега морам да кажам една неубава работа. Малце е проблематично со законот за акредитација на странски дипломи. Значи, тука држава, министерство, овај, кои ги прави тие работи, треба малку да подразмисли, малце тоа му треба сериозно совршување. Најчесто од надвор не може да се запишат студенти, затоа што не може да го поминат тој целиот отсек. Систем на акредитација на нивните дипломи, така? Да. Бидејќи малце не е толку ригорозен колку што е несватлив, неразбирлив, им бара документи што не знам како да им објаснам на надвор на институциите. Така да малце таа централизација убава што државата се грижи за дали луѓе доаѓаат овде со владени дипломи или не. Меѓутоа треба малку да биде тоа пофлексибилно, особено нас не е проблем, не знам за другите факултети. Меѓутоа ги речам примерот, најврвна елитна светлосни години над сите други институции, Berklee School of Music. Тоа е коледж, не спаѓа од листата од топ 400 универзитети, бидејќи не е врзана со универзитет. Тоа нострифицираш диплома таму, да родиш мечка. Тоа не е кој светски презент. Некој ќе имаме многу, многу прилип од надвор студенти. Во однос на професори? Само кажам, мината година петорица магистранти се откажа од надвор, што сака да студират кај нас. Но ти рекоа, ова, ние не можеме овие документи да ги најдеме. Бюрократски проблем. Anyway, само така малце комуницираме и не препознаат како главно затоа што наши студенти што завршиле и станува прават више состави, свират со луѓе од надвор. И мислам дека вика сите знаат дека имаме. Бевме првите години први, потоа отвори во Белград, сега ќе отвори во Нови Сад, во Хрватска се уште немат. И во Словенија. Зборуваме за джесот. Да. Па и за етнокорелогија. Етнокорелогија е прилично редка во светот. Чекува барапме на почеток некоја... има некаква си еквиваленција и блиски содржини со други европски академии. Не беше многу тешко да најдеме каде има етнокорелогија. Така, уште сосема пред крајот за вториот циклус на, на студии, имате втор циклус на студии, како е таму, има ли интерес, колку студенти запишувате? А не знам колку запишуваме, стално имам по некој. Може да кажам на джез одело. Ке имаме сега 20. Имаше минатија години, мислам едно време, сме 8. Не е важна бројка, да бидејќи сепак музика е духовна работа. И некако би било добро да се препознаете во сте напредни култури, што би рекле, значи богати земји кои што имаат многу пари за култура. Обично занимање со уметност не се смета за некоја убаво хоби или некоја споредна работа, некоја главна професија како да бидеш политичар, правник или економист. Него се сметат за луѓе кои што имат посебен не се кој дневен талент. Така. Значи не се ништо помалку важни тие професии. И важно е и студентите сами тоа да го препознаат кај себе и така да се однесуваат. Малку ме избега прашањето. За вториот циклус на, на студии, задоволни ли сте, кои студентски програми? Па да, значи не, нема врска дали имаш еден или многу. Секој за университетот е добро да има поеке ради финансискиот прилив и све тоа. Меѓутоа мора се води сметка и тие да бидат квалитетни пред се програмите, студентите што ќе изгледат, значи приемниот испит е малце по-ригорозен. Од ти со магистратура ти добиеш лиценца и самија да бидеш професор на. Може да конкурираш после да ме земеш работа, така знаеш. Се чегувам, но една цена многу повисоко ниво и треба да е малку по-сериозно. Вред, ви благодарам, многу за разговорот и ви посакувам многу успех, генерално. Благодарам.